Евроамбасадорот Дејвид Гир денеска оствари средба во Виница со градоначалникот на општината Миле Петков, како и со советници од Советот на општината. Можностите и потенцијалите со кои располага општина Виница, како и реализација на капитални проекти, беа главна тема на дискусија денеска. Акцент градоначалникот Петков стави на проекти како управувањето со цврст отпад, атмосферски води и слично. На средбата разговаравме за можностите и потенцијалите со кои што располага општина Виница, за финансиските капацитети на општината, за реализацијата на тековните проекти, со посебен акцент на проектите кои што се реализираат со поддршка од Европската Унија. Тука би ги спомнал регионалниот систем за управување со отпад, односно изградба на регионална депонија во источниот и североисточниот регион, потоа реконструкција на главниот колектор и секундарната канализациона мрежа и поврзување со пречистителна станица за отпадни води, како и изградба на атмосферска канализација во централното градско подрачје на Виница. Тука би го спомнал и најновиот договор од програмата за прекогранична соработка со Република Бугарија, а тоа е уредување на кејот на Градечка река, која што поминува низ централното градско подрачје на Виница. Гир посочи дека средбата била од огромно значење, се размениле значајни мислења и се разговарало на теми кои се од огромно значење за Виничани, како и развојот на самата општина. Огромно задоволство да бидем во Виница овде. Во рамките на ова финансиска поддршка која што Европската Унија има дадено тука за проекти во Виница, исто така го вклучува успешната реализација на самиот проект за третирање на цврст отпад, исто така за третирање на атмосферските води, на колекторот на канализацијската мрежа кој што треба да се поврзе со главната пречистителна станица, исто така друг еден проект кој што е финансиран од страна на Европската Унија е за обезбедување, тоест за добување на ромското население тука во Виница и се разбира и ред други проекти кои што Европската Унија ги има финансирана, од кои што некои денеска ќе ги посетиме подоцна. Гир ги посети основните училишта во Виница со цел да забележи со какви проблеми се соочуваат тие и кои се приоритетите на кои треба да се работи. Додаде дека поддршката од Европската Унија продолжува и во иднина, со цел општините да може да се развиваат соодветно.